Народниот оркестар при Државниот музички училишен центар Сергеј Михалов од Штип вечерва со концерт во Домот на култура во Штип. Народни песни и ура ќе бидат дел од програмата изведена во Галерија 22 при Националната установа Центар за култура Ацо Шопов во Штип. Дел од истата ќе бидат учениците од прва до четврта година во средното училиште по класата на професор Илија Ќосевски и дел од учениците од основното училиште. Ќе се изведат традиционални македонски народни песни и ора од повеќе краишта низ Македонија, кои едноставно ќе кажам да ги оживееме и да ги изучуваат, ги изучуваат тие песни и ора, ги изучуваат нашите ученици, па така да ги пренесеме до секоја публика и да не ги забораваме. Ипак тоа е нашиот фолклор и нашата традиција. Во изминатиот период народниот оркестар учествуваше на неколку надпривари каде постигна успешен резултат, а има и неколку концерти во градови во и вон земјава. Ќосевски ги покани Штипјани да бидат дели од концертот во Штип. После успешните концерти во Кратово, Пехчево, Радовиш, Виница, Будва, после освоените први награди во Штип на меѓународниот фестивал Сергеј Михајлов и на Артин во Кавадарци, освоена исто така специјална награда, нашите ученици кои изучуваат народни инструменти, традиционални македонски народни инструменти, ќе одржат концерти денес во Домот на културата во Галерија 22, па така ги повикуваме сите наши сограѓани да дојдат и да уживаат во народната музика. Учениците во класата на професор Илија Ќосевски одржуваат концерти секоја година традиционално со завршувањето на учебната година. Ова 11-ти концерт порита за истиот влизот е бесплатен.